Подпредседател на Собранието на Република Македонија, почитувани пратеници, почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија. Денес на дневен ред е информацијата за откуп на тутун 2021 година и околу работата на Собранието збореа и претходните дискутанти, збореше и председателот Талат Џафери, меѓутоа да бидеме до крај прецизни. И ние не сме задоволни од начинот на кој се третираат точките кои се предложени од опозицијата, односно на кој начин Собранието постапува по истите. Чисто за информација, оваа информација за откуп на тутунот е поднесена на 25.12.2020 година. Точката на дневен ред е ставена на 28.12.2020 година, но ставена е како 39-та точка, односно последна точка на дневен ред. Тоа е факт. Значи 38 точки имале предност, предложени од владата, 39-та е предложена единствено од опозицијата и таа е ставена како последна. Колега Трајнов, председател Џафери даде образложение и мислам дека не треба да се Не држите до даде, процедурата. треба да се држиме до процедурата за да бидеме до крај. Да. Точката на дневен ред ја образлагам како стигнавме до денес. Председателот на Собранието даде образложение. Да, но не спомна некои работи, сега ќе ги спомнам. Ве молам, не ме прекинувајте. Јас сум должен да ви укажам дека треба да се држите до точката на дневен Да, ред. се држам до точката на дневен За ред. процедуралните забелешки има координатор, заменик координатор ќе реагираат ако треба. Значи не зборам процедурално, зборувам за третирање на точките на дневен ред на опозицијата. Комисијата заседавала 3 пати и на 17.2 е завршена расправата по оваа информација, но мораме да знаеме дека имаше голем интерес за оваа точка на дневен ред, имаше голем број дискутанти и имаше голем број на реплики и нормално е сосема да оваа точка трае повише време. Но исто така и факт е дека просториите за работа на комисиите се презафатани по хиперпродукцијата на закони кои значат усогласување со законот на прекршоци. Сега, од моментот кога е завршена оваа расправа, оваа седница е отварана и затворена 3 пати. И тоа на 3.3.2021 година, 11.3.2021 година и 16.3.2021 година. И нормално тоа е судбината на последната точка, секогаш ќе биде последна и ќе се расправа на крај за неа. Значи, да сублимирам, точката е поставена пред 3 месеци, а поминате 1 месец откако е завршена на комисија. Најсе, ќе биде добро ако добро се заврши за тутунарите. Најмалку е битно дали ние ќе дебатираме за оваа точка или не, дали ќе биде правилно поставена или не, но крајот барем да биде добро. Што се однесува до информацијата. Зошто го спомнав тоа и зашто мислам дека не е битно, е доста битно да потенцирам, затоа што самиот термин во кој разговараме веќе ги надминува очекувањата и главните поенти на информацијата. Информацијата требаше да го подобри откупот на тутунот и да даде насоки како да се продолжи со откупната сезона, односно да се спаси тоа што можеше да се спаси во моментот на поднесување на точката на дневен ред. Околу самата информација поднесовме и заклучоци, зголемување на субвенциите за 100%, откуп на целиот тутун и на тутунот за кој тутунарите немаат договори. И тука сме биле визионери, се случи тоа што го предвидувавме, иако некој не веруваше дека тоа ќе се случи. Има вишок на тутун, односно има тутун кој тутунарите немаат соодветни договори и немаше на кој да го продадат. Многу битна точка која предлагавме во информацијата, измени на законот за тутун. Сите се сложивме на комисијата дека треба да има измени на законот за тутун, но тие измени до ден денес не се дојдени во Собранието и едноставно новата сезона 2021-2022 година почна, луѓето веќе садат расат, веќе ќе порасне и расат,
но немаме подобрување на законот и едноставно тоа што се случи оваа година, може да се случи и до година. Може да се случи и понатаму, затоа што ние не го регулираме единствениот земјоделски производ кој е регулиран со закон. Констатиравме во информацијата дека мустрите за откуп се главниот проблем за откупот 2020-2021 година и пета точка, инспекторат баравме да излезе на терен и да работи согласно закон. После откупот на сезоната имаме многу прашања и дилеми кои треба директно да му ги поставиме на Државниот инспекторат за земјоделство, шумарство и водостопанство. Сега е веќе касно. Ова што го зборевме во информацијата, што го баравме, што го тражевме, веќе е касно. Тутунот е откупен, останува да се дооткупи тој 1,5 милион килограми тутун, за кој тутунарите немаат договори, и мораме да бараме решение. Повеќе пати сум дискутирал, решението го бараме во петиот пакет мерки. Седницата е закажена на 23.3.2021 година. Сега тука беше поставено неколку пати дилемата дали ќе го гласаме. Јас ви поставувам отворено прашање дали ќе го поддржате нашиот предлог, па да излеземе јавно на 23 и да кажеме да, позицијата и опозицијата се усогласи за помош на тутунарите и даваме по 100 денара линеарно за килограм тутун, со што ќе го решиме делумно и вториот проблем, откупната цена која е катастрофална ниска и изнесува 163 денара по килограм тутун. Значи, идејата ни беше со целиот овој ангажман околу тутунарите, само да го пренесеме гласот на тутунарите, да се откупи тутунот и да се даде фер цена со која тутунарите можат да екзистираат, односно да ја поминат годината. Се друго, има пари, нема пари, криза не поминува од две причини. 5 милиони евра остануваат во програмата за субвенции, 6 милиона евра владата рече дека веќе планирани се мерки COVID-19 и уште владата се пофали дека ќе го откупи целиот вишок на тутун, односно за кој немаше договори, и предпоставам дека за целата таа операција имат обезбедено средства. Доколку и фалат некои пари, одма ќе и кажам и второ решение, едноставно се задолжевме 700 милиони со евро врзница, точно е 500 милиона евра вративме стари долгови, но остануваат 200 милиони евра. Тука има доволно пари да се реши проблемот на тутунарите. Одењето назад, како било, што било, не го решава проблемот на тутунарите. 10 до 12 денара помош не го решава проблемот на тутунарите. Да го изгласаме петиот пакет мерки и да колку толку помогнеме на тутунарите со 100 денара линеарно по килограм тутун. Мислам дека е фер решение. Благодарам.